Со темни улици без никакво улично осветлување. Вака втора недела се живее во струмичкото село Габрово. Жителите реагираат дека поголемото невреме околу илинденските празници. Настанал проблем со електричната енергија и од тогаш немаат улично осветлување. Настанот се случи после невремето, после Илинден. Немавме 30 дена, 30 часа струја, а го направија дефектот, а останавме без улично осветлување. И секој ден се јавуваме за да го направат во општината, ама никако да се светат да дојдат за селото да го направат. Велков, кој реагираше до телевизија ВИС, вели дека ова е голем проблем за селото, бидејќи движењето е небезбедно, особено навечер за постарите лица. Да, навечер и има луѓе што се доаѓаат од работа на продавница, стари луѓе што доаѓаат до продавница. Значи, проблем е, како не проблем. Се јавивме во струмичкиот сервис Систем 48 да ги прашаме зошто не е реагирано за осветлувањето, но никој не одговори на повикот.